Некои се поигруваат со сопствената безбедност, при што ја загрозуваат и безбедноста на останатите учесници во сообраќајот. Одредени лудуваат со своите мотори, некои возат на автопат во спротивна насока, но овој гостиварски каскадер му пркоси на патничкиот воз, кој синоќа се движеше на релација Скопје-Кичево. Во 18 часот и 20 минути на железничкиот премин во Гостивар, возот беше принуден нагло да закочи, за да избегне сообраќајна катастрофа. На само 1 метар откако се приближи возилото до возот, возачот на автомобилот продолжи да се движи како ништо и да не се случило, но од спротивната страна имаше полициско возило, а полициските службеници го забележале настанот и денес истиот е идентификуван. Идентификацијата траеше подолго бидејќи возилото е со скопски регистарски таблички, сопственост на жител од Скопје, а управувано е од 32-годишник од гостиварско Чегране. На возачот му изготвен платен налог во износ од 300 евра во денарска противвредност.